Повторно сме назад во студиото, каде што продолжуваме со темата која што пред малку ја споменав, а е поврзана со локалните избори. Трет ден кампања за локалните избори. Како сте задоволни до сега од она што имавте можност да го слушнете на митинците на средбата на градоначалниците со граѓаните? Денеска партиите, коалициите, независните кандидати кои учествуваат на локалните избори закажани за 15 октомври ќе имаат митинзи средби со граѓаните низ повеќе градови и населени места. Коалицијата Живот во Македонија, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, ќе има митинзи во Кисела вода и аеродрома, средби со граѓани во Студеничани и Сопиште. Коалицијата пак за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, ќе одржи средби со граѓани во Димиркапија, Градско и Росоман и митинзи во Неготино и Кавадарци. Демократската унија за интеграција ДУИ е на средба со граѓани во Шуто, Ризар и Бутал. Кампањата за првиот изборен круг завршува на 13 октомври во 24 часот. Вториот круг од изборите е закажан за две недели подоцна на 29 октомври, а изборната кампања за вториот круг завршува на 27 октомври во 24 часот. Како што споменав, трет ден кампања за локалните избори, како сте задоволни досега од она што имавте можност да го слушнете во вашите градови, општините, населените места, средбата со градоначалниците, дали досега сте имали некаква средба, дали сте задоволни секако од оние кои што се кандидирани за градоначалници, дали пак може би очекувавте нешто повеќе, или пак секако треба да се види, да им се даде можност на сите оние кои што имаат таков потенцијал во следните 4 години да видиме што ќе направат за местото од каде што доаѓаат, односно местото кое што ќе го представуваат и ќе бидат градоначалници. Дали имаме гледачна линија? Како што реков, среден кампања за локалните избори, како сте задоволни досега? Пред малку споменав дека коалицијата Живот во Македонија, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, ќе има митинзи во Кисела вода и аеродром, а средби со граѓаните во Студеничани и Сопиште. Коалицијата пак за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, ќе одржи средби со граѓани во Димиркапија, Градско и Росоман и митинзи во Неготино и Кавадарци. Демократската унија за интеграција на средба со граѓани во Шуто, Оризари и Бутел. Дали имаме гледачна линија? Да, трет ден кампања за локалните избори. Како сте задоволни досега? Секако можете да зборувате и за вашата представа за тоа како би сакале да изгледа и кои карактеристики треба да го има, да ги има градоначалникот кој што секако ќе биде татко на општината која што ќе ја представува. И сите оние проблематики можеби кои што ве мачат и кои што сметате дека во иднина треба да се решат, на што треба најмногу да се обрне внимание во општините во Македонија и населените места, кои се оние ситуации кои што можеби сметате дека во изминатите години некако се даваше, не се дава на акцент, туку беа како споредни во однос со останатите работи кои што секако се правеа во нашите градови, велат сите оние градоначалници кои што досега беа татковци на општините, зборуваа дека ете многу работи се направени, особено инфраструктурата која што како е важна за нормално функционирање по градовите. Го имаме и првиот гледач, добро вечер. Добро вечер. Повелете. Поздрав до вашата емисија. Благодарам. И ова најгледана емисија, најгледана телевизија. Благодарам, мило ми е што така. И баш се радувам што дојде време за локални избори, не само што ќе губи ВМРО, туку да губи и Алија Мети. Добро. И за тоа им пожелувам што побрзо Алија Мети да изгуби. За ВМРО тоа више паѓа во несвест. И тоа го очекува народот, бидејќи сакаме правда да има пред судство, пред сите граѓани да бидеме исти пред закон. Од која општина доаѓате вие? Од која општина живеете? Општина Газибаба. Како сте задоволни од Газибаба? Бога ме не сте задоволни никакви, никако. Бидејќи се со познанство се работи. Се работи, ако си сирома, ќе бидеш уште по сирома. Значи правда нема никако. Сега очекуваме со оваа нова власт да има правда и да напредува државата. И да нема национализам. Тоа е најважно. Иди поздравен.
Ви благодарам за јавувањето, поздрав и до вас. Дали имаме друг гледач на линија? Ало. Добро вечер, повелете. Добро вечер. Јас се поздрав до емисијата. Благодарам. Се јавувам од аеродром и морам да кажам дека нашата населба е најубава населба во Скопје. Градоначалникот ни е прекрасен, Ивица Коневски. Мислам, се најубаво може да се каже за нашиот градоначалник. Значи, не памтам некој да сум побарала некој проблем ако имам, а да не ве прими. Значи, не одма, али за 2-3 дена ќе бидете повикани културно и културно да ве прими. Мислам, се најубаво, бар се гледа на видели на све што е како е направено. Да. Бар до сега. Многу е битна и љубезноста негова. Имам исто пратеник Данев, исто и кај него имав еднаш потреба да отидам. Значи, некој сум слушала, а не ги примат. Не... Значи, јас сум одушевена. Значи, прв пат одам и прв пат да ме примат со љубезни. Едноставно се љубезни и да разбират она што бараш. Така. Постои ли може би некој недостаток во воопшти на аеродром што сметате дека Војдина треба да се обрне внимание? Па сонце не знам ја до сега, да ви кажам најубави паркови. Значи секој ја ево јас сум една од тие, на пример ќе зазвонам дали треба да треба, значи тоа одма утре дента се извршува. Значи не можам да верувам. Значи не верувам. Јас живеам тука одма Карши Лукојл, значи знаете како парк убав имаме. Значи не виден. Значи никаде ми се чини во Скопје нема и уредено. Значи дење ноќе се мете, се чисти. Не знам, едноставно овој градоначалник ни е сега за сега на нас прекрасен. И многу е битно што ве прима, а не да молите, да кумите некој да ве прими. Мислам, тоа грозно е, грозно. Так. Мене ми се случи еднаш да побарам примена. Побарам кај пратеникот наш Драган, значи не можам да верувам како човекот, значи да стани да ве чека на врата. А некој некој ќе влезете седнал на потелја, не... Да. Истече вашето време, меѓутоа сфативме вашата поента. Задоволни сте од досегашниот градоначалник. Да го слушнеме следниот гледач. Добро вечер, повелете. Се работи за кампањата, не се работи за како биле градоначалниците досега. Имало позитивни и негативни, норми. Кампањата досега фалби од сите страни, и од едната и од другата коалиција. Сега едната коалиција видовме 95% потврли бившата. Мислам ним дека градоначалници, но шоветија не исполнија, исполнија со себе. И Ивица Коневски може една позитивна личност, не знам како е таму, ние сме прилично далеко од таму, не знаеме како изгледа тоа. Меѓутоа, шоветија, нашата општина, ама баш ништо од сите ветувања. Така да, значи, се е различно. Ветувањата се повторно 100%-ни. Во четирите години треба да се исполни се живо и диво. Меѓутоа, како шо веќе реков, имаме нека луда среќа, ако се исполни барем 40% од оно шо ветуват. Тите би било добро. Да. Рековте пред малку дека не сте задоволни од кампањата. Што недостасува според вас? Па, фалбата. Премногу фалење. Мислам, се ветуват работи кои што едноставно со овие пари, со овој буџет, со овие буџети, не би можеле да се исполнат. Меѓутоа, тие сепак се ветуват. Јас сепак му верувам на партиите од власта моментална. Ми се чини дека се сепак по-домаќински и дека ќе сторат повеќе за Македонија, односно. Да. Благодарам за вашето јавување, вашето време истече. Да, меѓутоа исто така сфатив ми вашата поента. Ете, доколку сметате вие дека навистина има оваа кампања некои недостатоци, убаво би било да ги слушнеме и мислењата на останатите гледачи. Затоа што верувам дека сите оние кои што се дел од најголемите партии, па и сите оние кои што се кандидирани за градоначалници, дека гледаат емисијата и дека може би секако ќе се поправат во однос на митинзите, на средбата со граѓаните, на општо на кампањата која што ќе трае се до 13 октомври. Да го слушнеме и следниот гледач. Добро вечер. Да, добро вечер.
добра, мила, само вила. Поздрав од Прилеп. Во Прилеп тешко се јади леп. Кој што го мрзи, а иначе ако некој не го мрзи, ќе јади. Јас само што си дојдов од Пазар, земјоделецум, и ја видов емисијава, а долго трагам, звонам, никако да ве добијам. Жалосно. И темава, слушнав еден пред малце господин, спомна нешто и со правдава. Дали можам и во таа смисла да зборувам нешто во правдата или не? Само исклучиво за градоначалникот. За градоначалниците? Да. Смеете, да, да. За локалните избори е темата, така што може да зборуват. Вака, правим со правдата, бидејќи го слушав еден господин, по националност муслиман беше и преубо кажа човеко, така да јас сум православен, без обид, сите сме народ еднаков. Значи, јас одамна трагам едва и ве добив. Многу време, 2 години звонам да ве добијам, никако да успем. Драго ми е што се успеале. И, значи, да снимаме сторија. Значи, јас сум прегазен, изгазен, 5 ребра, пусто сум направен, само на кратко да кажам, после ќе продолжам за градоначалникот. И ме осудија. Мислам дека ја ќе докажам во цел свет дека нема во Македонија воопшто правда. Толку од тоа и мора да се слушнеме некако да се видиме и да објавам... Да, оставете го ваше телефонски број во режија, господине, не се исклучувајте. Да, но сега да се градам на учениците. Значи, многу го кажа и пред мене еден господин, ветува и брда и долини, додека столицата му мрда. После тоа ги нема нигдека. Сега се јавени, најаве. Во Прилеп, улиците се толку раскопани, јас сум бил и делумно во странство, значи, преку ноќ и преку пува и ја завршува работата ги асфалтира. Кај нас не со недели, не со месеци и многу подолго време сто. Така да не знам колку ќе превзема, значи ете тоа то што тие ветува, а ништо не извршува. Ви гарантирам 1000%. Додека е фата столицата. Но ние народо... Да, истече и вашето време. Благодарам за вашето јавување. Дали имаме друг гледач на линија? Добро вечер. Повелете во програма сте. Трет ден кампања за локалните избори, како сте задоволни до сега? Како што спомнав и пред малку, коалицијата Живот во Македонија, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, ќе има митинзи во Кисела вода аеродром, а средба со граѓани во Студеничани и Сопиште. Коалицијата пак за подобра Македонија, предводена од ВМРО ДПМН, ќе одржи средби со граѓани во Демиркапија, Градско и Росоман и митинзи во Неготино и Кавадарци. Дуи е на средба со граѓани во Шуто, Ризари и Бутел. Дали имаме повторно гледач на линија? Добро вечер, повелете. Добро вечер. Повелете. И јас се јавувам, госпожо Прилеп. Супер, одлично. Поздрав до Прилеп и до Прилепчани. Повелете. Сите овие работи ги слушнав. Добро. Сите кандидати за градоначалници подпишаја кодекс за фер и демократски избори. Така е. Добро. Е, сега, да подпиша кодекс, ако не го исполна сето тоа што го обеќа, или затвор, или ни врата парите што ќе ги зема. Друго нема што. Господино пред мене каже дека сето е со лага и така натаму и така натаму. Е, сега, ако има тој доблез градоначалников за Прилеп, за Скопје, за било каде, ко ќе заврши неговиот мандат, ако исполни сите обеќањата, веќувајната, војрум парина, ако не, дома и запор. Добро. Друго нема, чајре. Таа ми е мене желдат и благодарам што ме уклучите. И благодарам и вам за јавувањето. Имајте пријатна вечер. Трет ден кампања за локалните избори. Како сте задоволни до сега? Да го слушнаме следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Па вака, јас сакам да кажам нешто што мислам до сега не го спомнал никој. Ајде, повелете. Мислам дека најдоброто за Скопје што може да се направи во моментов е инвестиции надвор од Скопје. Зошто го викам тоа? Затоа што сите сме сведоци дека Скопје стана пренатрупан град, дека веќе не функционира ни сообраќајно ни никако. И дека сите ние треба да се заложиме, значи ние што живееме во Скопје и тие што живеат надвор, да се инвестира во руралните места, и тие луѓе имаат услови да живеат нормално и да функционираат како што доликува на 21 век во своите места на живење, во руралните места, во другите градови, и со тоа да престане таа миграција кон Скопје, што е веќе од размери што се недобри и за целата држава, а што го прават и нефункционален самиот главен град. Велите да се шири градот?
не да живи град, него да се инвестира во селата и во руралните места. Да, наочито во селата, зашто многу села се опустошуваат и наочито последниве неколку години Скопје, значи секој ден нови згради. А нема просторни за паркинг и за собраќа и секој, значи веќе нема шпиц во Скопје. Од сабајле до вечере гужва по сите собраќаници. Да. Добро, убава, интересна идеја. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатна вечер, ако тоа беше се, секако. Да го слушнеме следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Вака се, три дена кампања, веќе видено, не? Сите ветуваат се и се што. Меѓутоа, најупотребуван збор е зборчето ке. Тоа зборче ке е резервирано за сегашната власт, која што е едва и стотина дена на власт, и таа може да каже, ќе направам тоа и ќе направам ова. Меѓутоа, за тие што предходно биле 10 години, нема ке. Него треба да кажат што направиле досега. Значи, само тоа да им биде во кампања, тоа направивме, тоа не направивме, а луѓето нека си оценат. Не може пак сега тој да кажува после 10 години сега ќе направиме. Разбирате? Јасно, да. Е, така. Толку имам. Благодарам. Добро, ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатна вечер. Да го слушнеме следниот гледач. Добро вечер, повелете. Дали имаме гледач на линија? Повелете, во програма сте. Треден кампања за локалните избори. Како сте задоволни до сега? Е темата на која што може да зборувате во овој втор дел од емисијата Мој термин, се до самиот крај на денешното издание. Дали имаме гледач на линија? Добро вечер. Ало, добро вечер. Повелете. Се јавам од Радовиш. Поздрав до Радовиш. Ми се чини одамна не се јавил никој од Радовиш. Драго ми е. Па не можеме да добиеме, еве сега случајно. Мило ми е. Повелете. Па нешто да кажам и јас за нашиот стар градоначалник. Имено, 4 години беше, пак и сега кандидиран. Меѓутоа, ништо за градо не направи. Ние живееме 5 минути од центарот, да ви кажам, уште одеме по земја. Кој да дојде градоначалник, обекет само, ништо не завршуват. И дали, мисламе се дали уопште да одеме пак да гласаме, од никој нема ир. Сите обекет, на крајот нема ништо. Да, добро. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатна вечер. Се надам дека ќе се поправат работите и во Радовиш. Впрочем, јас и одамна не сум била во Радовиш, така што немам представа како сега изгледа овој град. Но да се надеваме на позитивното и на најдоброто. Сепак следуваат локалните избори. Се надеваме дека правилно ќе одберете. Да го слушнеме следниот гледач. Добро вечер, повелете. Дали имаме гледач на линија? Добро вечер. Вака. Повторување еден на предходно папагал, ке, самото. Он е лично папагал. Добро, господја. Дали имате нешто да кажете на темата? Да, јас ке ве замолам да се воздржите од коментирање за тоа што другите и останатите гледачи кажуваат и какво е нивното мислење. Секој има право да го каже своето мислење, затоа и постојат овие емисии со цел да слушнеме што вие мислите на дадена тема. Темата е секако поврзана со оно што е актуелно во овој период, а тоа се локалните избори и така како се важни сите оние кампањи, се оно што ќе го направат и што велат дека ќе го направат идните градоначалници на обштините. Затоа ќе ве замолам да се задржите конкретно само на она што вие го мислите и да ги оставите останатите гледачи тоа што тие го говора, затоа што, како што спомна, секој има право на своје мислење. Да го слушнеме следниот гледач. Добро вечер. Да, гледачот се исклучи. Дали имаме друг гледач? Добро вечер. Повелете. Добро вечер. Во програма сте, ве слушам. Да, повелете. Да, фала. Сварно не сме задоволни. Сега да звори реално. Со овој наш градоначалник. Чак што му поднесол барање, бидејќи водомер ми е исклучен. Пред 4 години. И сега ми дај га паушал. Значи, никако да реагира, началникот рече, во кој век живееме, човекот да остане без вода. Уште едно,
Сега имаш у нас ова во кај беше ова? Во Люба, во Батинци. Добро. И Јарашина имаше за градоначалници, четворица глас беа на гласови. За кого ќе гласаш? Прашува. А ве што знае? Тој што бил 10 години. За него ништо не може да да никој глас да дава. Поготово за за Дуј. Ја како Албанец никогаш не дам на Дуј виш. Биде поздравени се Сарајево. Благодарам за јавувањето. Имајте голем поздрав и до вас. Да го слушнаме следниот гледач. Добро вечер, повелете. Добро вечер. Добри 24 вести, значи сте чудо невидено. Секоја ви чест. Односно, само да го поздравам господину, што го нарекоја папагал че. Секоја му чест преубо кажа. А јас требаше да ме вратите во режија назад, дал сам телефон, толку од мене. А лауда му е, уште по-убо кажа човекот. Пап му така. А ние што навредуваме, мислам дека не е добро, некој го засига, го боли добро. И зато го нарекоа папагал. Ајде му вратете ме во режија, ако може. Да. Да, ви благодарам за вашето јавување. Не се исклучувајте за да ве приклучат во режија, а доколку сакате да го ставите вашиот телефонски број, како што реков, не е во ред да зборуваме за останатите гледачи кои што се јавуваат да го кажуваат своето мислење, тоа важи за сите без исклучок. Да го слушнеме следниот гледач. Добро вечер, повелете. Дали имаме гледач на линија? Среден кампања за локалните избори, како сте задоволни? До сега е темата на која што може да зборувате до самиот крај на денешното издание на емисијата Мој термин. Да го слушнеме следниот гледач. Добро вечер. Вечер. Повелете во програма сте. Ало. Во програма сте, господине, ве слушам. Намалете го тонот на телевизорот. Добро вечер. Ние живееме во Ченто, на себе Камни Горе. Добро. И во моло лицата праше допола е заврши и е прекина. Во моло. Добро. Доста е да рикаме. 40 години тука живееме. Во Камни на улицата Торен Хелен. На тоа не живеем. 40 години тука живееме, ја правија пред месец. До пола ја правија и ја пикинаа. Да, добро. Ако тоа беше се, ви благодарам за вашето јавување. Да го слушнам и следниот гледач. Добро вечер, повелете. Повелете во програма сте. Ало, добро вечер. Добро вечер. Добро ви е емисија, супер. За новите паши и стари паши на вилајети. Така ги разбираме градоначалници, бидејќи тие така си е сваќаат и веројатно и така се однесуваат. Суштински, скоро да нема ништо се смени, тој кој ќе ја земе власта со една група поднаводници, советници, ќе си гласаат дупови и воглавном нешто слично од тоа, а граѓаните ќе мислат дека бираат власт, дека бираат новини, да бираат не знам што. Суштински нема се смени ништо. Жално е што имаме прилика луѓе кои немаат еден ден работен стаж, денески гласане за и понатаму таа во суштина навика продолжува, народот ќе се припукува. Без работен стаж да станеш градоначалник, па тоа не знам дали го има некаде на друго место. Партијата бил партиски активен, лепал плакати и викал и не знам што правил. Извикувал, не знам, некој го може би штитал. Некој упаѓал во парламент, некој не знам што правил. А што сметате вие, што треба да има градоначалник, што треба да поседува еден градоначалник според вас? Па минимум некој искуство животно, не може да биде само овој гласачка машина, некој од позадина да му кажува да еве ти го ова зграда таму и таму ќе изградиме, не? Како што треба да има некоја визија со тимот. Не, како може да не... Како може никој со ниједно
со ден стаж да биде градоначал. Јасно. И така. Да. Добро. Ви благодарам и, за... И уште една работа, сега да кажем, по 60 секунди се... Да. Ви право да прави анкети и да прашува под наводници од некаква, не знам која агенција, за кого ќе гласат. Толку Да. Ви благодарам за, за вашето јавување. Имајте пријатна вечер. Да го слушнем и следниот гледач. Добро вечер, повелете. Ало? Повелете во програма стоем. Добро вечер. Добро вечер. Много ви е добра програмата и слушам и се смејам. Не се смејам на вас и вие сте тамо поставени на телевизија да ве слушаат сите и се мачите со нас, со гледачите, бидејќи нема на народот се чудам. Како може да се јавуваат и да се палаат тамо, овој бил таков, овој таков. Па зарам не ги не смејат тука на оваа програма да зборува за, за партии. Бидејќи некој градоначалник ќе се јави, ќе го постават од партија, нема ништо, вика, овој е чист. Тој е многу чист човек, вика, нема ништо до сега. И за 4 години човекот купува од милиони евра куќи и станови и така натаму. До кога така во оваа Република Македонија? На оваа програма сакам да се јавува луѓето и честно да зборува. Да зборуваат честно. Добро. За еднината Република Македонија. Не да ми зборуваат тука сега, што зборувате, што сакате да кажете, што не сакате да кажете. Не може така. Дај да видиме градоначалниците. Што имаат пред да бидат градоначалници, како што каже човекот, предходно? Што имаат после 4 години? Па после 8 години. И до кога ние се така ќе зборуваме тука и ќе се манипулира со нас? Овие програми веќе мислам дека вие не сте виновни, вие сте на работа, телевизиите мора да живеат од нас, од граѓаните, меѓутоа тоа е толку наивно веќе. Што мислите, што не мислите? Што мислиме, си играат мајтам со нас? И од ВМРО и од СДС. Па дај да видиме пред да биде некој градоначалник што има сега, што има. Добре. Во 21-виот век немаме, немаме канализација. Во септички јами се давиме тука во дворовите. А ни куќи правиме? Да. Ви благодарам за вашето јавување. Вашето време истече. Да, секој има право на свое мислење. Затоа, како што реков, впрочем, и постоиме. Исто како и вие, што имате право да си го кажете она што го мислите. И драго ми е што имате одреден став кон ваквите емисии и секако кон темата за која што вечерва разговаравме. Ни додовме до самиот крај на денешното издание на емисијата Мој термин. Јас тука би сакала да ви се заблагодарам за вашето внимание. Секако останете со програмата на телевизија 24, а повторно гледајте не утре во истото време. До гледање од мене.